Нема место за паника за сите граѓани на нашата држава, сите супермаркети, но истовремено и дистрибутерите имаат доволно зајли, посебно за основните продукти. Маските и сличните продукти што се продаваат низ аптеките, тие се предвидени во вчерашната одлука на владата што Министерството за економија ја предложи и во моментот кога тоа ќе се објави на службен весник, од тој момент Државниот пазарен инспекторат ќе постапи и ќе врши контроли во аптеките низ целата држава. Сватете дека сме пазарна економија и оние цени кои што ги формира државата, само тие се ограничени цени. Затоа владата излезе со дополнителни ограничувања на одредени цени, сепак оставаме простор да се гледаат и нормално да не изгубат и трговците, гледаме каква е увозната цена и нормално затоа ги враќаат и цените на одредени производи со состојба на 9 март, откако почна и самата ваква кризна ситуација. Состојбата е под контрола, нема апсолутно никаква причина за паники, за зголемени купувања и така натака. Нашите залихи се во домен на редовните, тоа значи 30 до 45 дена. Нас ни беше битно да не охрабрат и трговците и производителите.